Собранието денеска напладне ја продолжува шестата седница на чиј дневен ред како пета точка е разрешувањето на јавниот обвинител на Република Македонија Марко Зверлевски. Вчерашното заседание заврши откако беше исцрпена општата расправа за избор на Спасе Григоров за директор на Агенцијата за администрација. Опозицијата е против и обвини за целосна партизација на администрацијата. Уставниот суд вчера го укина членот 50 од Законот за просторно и урбанистичко планирање, според кој претходната влада прогласи над 100 објекти од посебен интерес за државата и ги одзеде ингеренциите на општините за нив. До сега владата можеше без никакви критериуми по своја желба да ги видоизменува и преправа. Меѓу објектите кои требаше да добијат фасади од барок беа ГТЦ, Градската универзитетска библиотека и Македонската опера и балет. САД соопштија дека доколку мораат ќе употребат значајна воена сила против Северна Кореја по лансирањето на ракетата со долг дострел во вторникот. Американската амбасадорка во Обединетите нации Ники Хейли на вонредната седница на Советот за безбедност рече дека исто така ќе биде поднесена и нова резолуција за Пјонгјанг. Кина и Русија се противат на употреба на воена сила и дополнителни санкции.